Се наоѓаме во местото Џоречино или Замчин, место кое што еден денес, за жал, еден сведок на еден доста важен инфраструктурен објект на населба Подруци кој што требаше да се изгради, а не успеа да биде изграден. Истиот објект ќе имате можност да го видите накратко позади мене, значи станува збор за селската амбуланта здравствениот дом кој што требаше да биде изграден некаде, значи градба која што започна од 87 година и требаше да заврши некаде во 90, значи 1990 година, според планот предвиден некаде за 2 години. Меѓутоа, како и да е, денешната состојба зборува нешто сосема друго. Објектот е оставен како што е оставен. Според документацијата која што успеавме да добиеме од местната самоуправа, амбулантата била договорена да се изгради во 2 фази, и тоа првата фаза да изградат граѓаните на населба Подруци, значи тоа станува збор за карабината, и граѓаните на населба Подруци успеале тоа да го реализираат со местен самодопринос и дел од финансиски средства од предпријатија вработени, и другиот дел требало да биде обезбеден преку здравствениот дом Вевчани, се разбира средства кои што требале да бидат добиени од Министерството за здравство на тогашна Република Македонија. Како и да е, вие на кратко ќе имате можност да видите во која состојба денес изгледа објектот. Последно нешто што е направено за подобрување, тоа е за изградба на овој објект, е документот од 2001 година. Тогаш во тој период местната самоуправа добива на барање на местната самоуправа одобрени се финансиски средства од 4 милиони денари. 4 милиони денари за реконструкција, тоест значи до изградба на ова амбуланта која што ќе имате можност сега да видите позади мене. Веднаш после тоа местната самоуправа има испратено допис до Македонска православна црква, бидејќи ова место буквално се наоѓа во собственост на Македонската православна црква, и од тука се добива позитивен одговор во кој што стои дека Македонската православна црква Дебарско-Кичевската епархија ја дава согласноста или благослов со напомена да истата, значи ова место да биде ставено на располагање на населба Подруци, се разбира истата да биде користена за здравствени намени. Веднаш после тоа, за некаде краток период од месец дена, местната самоуправа се сретнува со директорот на здравствениот дом на Вевчани, тоа е господинот Јовче Стојчевски, кој што им образложил дека средства за овај објект се одобрени. Меѓутоа, од тогаш ниту местната самоуправа успеала да дојде до конкретни информации, ниту пак од здравствениот дом Вевчани кој што стопанисуваат со здравствениот дом Подгорци, сега веќе здравствен дом во Подруци повеќе и нема, и здравствениот дом Лабуништа, не успеал да достави конкретни информации и да укаже каде завршиле овие средства, или пак доколку не завршиле, зошто не биле наменети токму онаму каде што требало да биде. Значи, ќе кажам уште еднаш, сега во некаде 5-10 минути ќе имате можност да видите во каква состојба се наоѓа денес овај објект. Значи, започна некаде 87 година, и истиот, значи, според договорот кој бил направен, граѓаните на населба Подруци во 1988 година го завршуваат својот дел, тоест карабината, а додека другиот дел кој што требало да биде извршен, се разбира на преку договорот, преку здравствен дом Вевчани, не бил реализиран и работава буквално останала онаква како и што е. Значи, сега ќе имаме можност накратко уште еднаш да видиме внатре како изгледа буквално овај урнат објект, и ќе кажам, значи, од тогаш, значи некаде 20 и кусур години, не е направено ништо за ова населба да буквално добие здравствен дом како што имаат поголемите населби, а се разбира денес во Македонија има населби кои што имаат и помал број на жители, а сепак располагаат со амбуланти.